Владата идната недела ќе го објави името на новиот министер за здравство. Премиерот Заев тврди дека дебатите помеѓу коалиционите партнери биле при крај и најави дека во наредните неколку дена ќе биде објавена целосната контура на владата. Големи рекомбинации нема да има, но Заев немаше прецизен одговор дали Министерството за здравство ќе остане кај Алијансата за албанците. Се работи на дебата на пополнување на Министерството за здравство, кое е испразнато од сегашниот градоначалник на гостива, доктор Арвен Таравари, како да го пополниме. Заради тоа што навистина првичната распределба беше здравство дадено на Алијанса за албанците заради доктор Арвен Таравари, кој што важише за навистина за прифатлива личност пред од лекарската фела и од медицинскиот персонал кој што работи широ Македонија. Сега разговараме навистина како тоа да се пополни. Не се работи за некои други рекомбинации. Владата не размислуваме во таков правец. Јас сум убеден дека навистина како што реков, уште неколку дена и ќе објавиме комплетната контура на владата. Покрај за здравство испразнето е министерското столче на Рамиз Мерко Дуи, кој беше избран за градоначалник на Струга, а во владата беше министер без ресор, задолжен за странски инвестиции. Празно е и местото на заменик министерот за образование Висар Ганију, кој стана градоначалник на Чаир. Заев денеска покрај за можната реконструкција не сакаше да коментира ниту за најавената оставка на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Јас воопшто не сакам ни да си дозволам да коментирам работи на нашиот прв политички опонент. Јас само уште еднаш ќе повторам. Силна опозиција ќе направи власта да биде поодговорна, потранспарентна, поочетна и повеќе граѓански посветена. Секако тоа се внатрешни процеси кои што членовите на ВМРО ДПМНЕ заедно со раководството и раководните структури ќе се дефинираат како е за нив најдобро. Од опозицијската ВМРО ДПМНЕ пак велат дека нивниот став бил многу променет по приведувањата на учесниците во настаните од 27 април. Од таму како и во изминатите неколку денови најавија нови протести како знак на револт против притворените.